Сличен на Макдоналдсот од огромна полза за човечкиот организам, целерот е вистинска витаминска бомба. Тој има особина да го чисти организмот од токсините, па заради своите антитоксични својства, одличен е за пролетно чистење на организмот после зимските денови. Помага во регулација на крвниот притисок, делува при заболување на црниот дроб и жолчка, а помага и во регулирањето на шикерот во крвта. Целеро е едногодишно растение. Тоа се користи у салата, и у супа, и у чај, а и за манџа. Значи, повеќе наместко е. Иначе, највеќе за мрснотијите и за ова... И за од рак, наречем што од тоа, значи највеќе за тоа. Луѓето ги препознаваат овие позитивни ефекти на целерот, па поради тоа се почесто го купуваат. Иако важи за растение кое тешко се одгледува, процесот е прилично едноставен откако ќе разберете што точно треба да направите за да успее. Сака да цвета во мочудливи услови, но бидејќи е тешко изводливо култивиране да може да се одгледува во градинатски услови. Сепак потребно е трапение и подолг временски период. Не се одгледува тешко, само многу споро. Значи, на целеру му треба најмалку 4 месеца да го направи ова. Малку е спор. И уникнувањето има 2 месеца, значи 6 месеца најмалку да треба да дојдеш до културата. Младите го многу взимат сега. И старите почнаа, ама младите посебно го взимат многу. Веќе свикна и исклучува тоа го барат што не се прска. Кај мене веќе 90% културите не се прскат. Што значи чисти и еколошки. Инаку целерот се користи во различните кујни широм светот и се подготвува на најразлични начини, како свеж, како додаток на варива, супи, риби, хумус и салати, а најчесто се употребува и како сушен, односно како зачин. За исхрана се употребуваат сите негови делови, коренот, стебленцето, листовите па и семето. Кулинарите препорачуваат ситно сецкање на свежиот целер пред да се додаде во јадењата, бидејќи така неговите ароми се најизразени.